24 orë pas miratimit të vendimit nga gjykata e apelit, policia ka shoqëruar në rrëm gazetarin Tomislav Kezharovskin në burgun e Shutkës. Me këtë rast, Lidhja Social-Demokrate e Maqedonisë në opozitë, në krye me nënkryetaren Radmila Shoqerinska, sot vizituan Gostivarin dhe patën takime me qytetarët për të sensibilizuar opinionin dhe të ngrejnë iniciativë për lirimin e gazetarit Kezharovski. Vo Makedonia vo voj moment ubici, osudeni ubici, шетаат слободно по улиците. Во Македонија осудени криминалци се присутни во државни институции и ни кажуваат што и како треба да работиме. Са сите нив важи некое друго право. Меѓутоа Томислав Кежаровски експресно ни цели 24 часа откако беше објавена одлуката на судот, мораше подхитно да биде однесен во судот. Само за подсетување, Томислав Кежаровски е веќе околу 20 месеци во притвор, што домашен, што во затвор. Никосишна кретарија е ЛСДМС, Радмила Шетеринска, и ка њохтуар читетарат и гостиварит се пр Растин Кежаровски, ка реагуаре де особеја на лидје ме бургостин е ти, дуке шпрехур се ата си парти опозитаре до тјен гјитмон ме Кежаровскин, фамилијен е ти дхе на мбројќе те лири са фјале са лир. Да уапсиш новинар за јавно кажен или пишан збор е неприфатливо во демократска земја. Од тие причини, ние сметаме дека Томислав Кежаровски веднаш треба да биде пуштен. Томислав Кежаровски уѓикува дhe удонува ме 4 вјет e гјисен бург пр растин гјитсор ликвидими, пркацишт пр разбулимин e идентитетит e një дешмитарит të мбројтур. Гјуката e апелит пара дидитош e конфирмој вендимин e шкалës së пар, duke ulur në këtë mënir dënimin me бург në 2 вјет.